На почетокот, во мое име и во име на Министерството за внатрешни работи, сакам да ги осудам последните настани и да ве уверам дека Министерството за внатрешни работи ќе ги употреби сите капацитети за целосно да ги расчисти овие случаи. Ќе бидат санкционирани сите обиди за нарушување на јавниот ред и мир. Апелираме до сите граѓани на Република Македонија да се воздржат од секаков вид на насилство и нарушување на правниот поредок и уставните вредности. Граѓаните имат право да протестират на еден демократски начин, да се собират на јавни места и да ги изразат своите ставови. Но законот за јавниот ред и мир мора да се почитува. На крајот би сакал да упатам апел до граѓаните на Република Македонија сите свои ставови и мислења да ги изразат без нарушување на правните суштински вредности. Значи, Министерството за внатрешни работи представува една хетерогена институционална структура и сите тие подструктури имат подкултури за менаджирање, односување и делување. Јас барав и ќе барам од сите тие подкултури, подструктури да ги остварува сите предмети надлежности во однос на јавната и државната безбедност. До сега ние немаме такви информации. Јас кажав и повторно ќе кажам дека Министерството за внатрешни работи до сега има капацитет да ги остварува сите предмети надлежности во однос на јавната и државната безбедност. Ќе биде ангажирана за да ги почитува и суштинските стандарди и сите тие што произлегуваат од јавната и државната безбедност.